Не за математика на матура. Не ставајте не на бинго тест. Не сме глувци да експериментирате со нас. Имаме право на избор. Воведете ни кулинарство. Не спрживте со овие закони. Вакви и слични пораки на транспаренти, свирејки и викајки по кочанските улици, учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов излегоа на протест во центарот на градот и дадоа целосна подршка на барањата на средношколскиот пленум, а тоа се укинување на математиката како трет задолжителен предмет при полагање државна матура и промена на моделот за екстерното тестирање. Бараат секој ученик да избира што ќе полага, бидејќи не секому математиката му е предмет на интерес. Денеска сме на улица во масовен број и нека не ги лажат да ќе се повлечеме од улиците. Ќе бидеме и во наредниот период присутни, имаме доставено барање и бараме исполнување на тие барања. Тоа се, значи, не математика за матура, бидејќи секој ученик не може да полага математика. Оној кој што ќе се запишува на обштествените факултети или на јазичните факултети, може нека на некому не му иде математика. Математика за матура, да остане како изборен предмет. Оној кој што сака да ја полага, ќе ја полага математиката. Оној кој што оди на факултет математика. Средношколците стануваат се поединствени и во ставот околу промената на моделот за екстерно. Кажаа дека оценката треба да биде вкупен резултат од тестирањата во текот на целата учебна година, покажаните знаења на часовите, активноста и вклученоста на учениците во текот на наставата. Екстерното тестирање се покажа како неефикасно, па дури и непотребно. Учениците се соочија со бројни проблеми, почнувајќи од техничките. Паѓање на системот, немање доволно компјутери за сите што полагаат, како и тестирање кое е нереален приказ на знаење. На протестот го искажаа својот став и барање и за овој проблем. Имаме 60 минутен бинго тест, буквално 60 минутен циркус со прашања на кој што можеш буквално да си играш лотарија и да искараш или тројка или петка. Одличните ученици можат да кикснат на екстерно тестирање. И сега прават споредба помеѓу 60 минутен бинго тест, што влегува во свидетелството и оценка добиена од текот на целата година, која што е, значи, следена преку тестови, знаења, активности на ученикот. И сето тоа, замислете, влегува во свидетелство. Па како може тоа? Тоа нема да го дозволиме. Гимназијалците ја немаат подршката од учениците од Средното општинско училиште Гоша Викентиев. Во разговор со нив истакнале дека интерес постоел, но сепак не прифатиле јавно да излезат на протести. Затоа учениците од гимназијата упатија апел до нив за подршка во наредните протести. Инаку, оваа година математика во државна матура полагаат само матурантите од гимназиските паралелки, а од до година се воведува и во економските и стручните училишта. Така што гимназијалците не гледаат причина и учениците од другото средно училиште да им се приклучат на протестот. Очекуваат надлежните да ги слушнат и да реагираат на сличен начин како што беше примерот со студентскиот пленум, односно позитивно да одговорат на нивните барања. Учениците се единствени во ставот дека ќе останат на улица се до исполнување на нивните барања. Најавија дека ќе нема бојкот на наставата и протестите ќе ги организираат за време на паузата меѓу првата и втората смена.